Почитувани и ценети гости, ми представува особена чест и задоволство од името на вработените на Институтот за педагогија од Филозофскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, да ви посакам топло добредојде и искрена благодарност за вашето присуство на денешното свечено отварање на Меѓународната научна конференција 75 години Институт за педагогија, воспитно-образовни предизвици и перспективи, а посветена на значајниот јубилеј 75 години Институт за педагогија. Големо е задоволството да се биде дел од овој свечен настан со кој се одбележува овој значаен јубилеј на Институтот за педагогија, кој е дел од најстарата високообразовна институција во Македонија. Неизмерна радост ни причинува денес и присуството на многу значајни личности за нас, кои најголемиот дел од својот работен век го посветија на создавањето и афирмацијата на педагошката дејност на оваа престижна институција. Тие со нивниот професионален придонес и голем ентузијазам ја испишаа историјата на општествената дејност во нашата држава и оставија значаен белег во низиниот развој и подем. Ми представува особена чест и задоволство од името на вработените на Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје да им посакам топло добредојде и искрена благодарност на сите наши пријатели и соработници за вашето присуство на денешниот свечен чин. А сега ја поканувам раководителката на Институтот за педагогија, професор доктор Елизабета Томевска-Илиевска, која воедно е и преседателка на организацијскиот одбор на конференцијата и домаќин на истата, да ве поздрави. Професорке, повелете. Почитуван господине, министер за образование и наука, доктор Јетон Шекири. Почитуван господин ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи, професор доктор Никола Јанкуловски. Почитувани проректори од Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје и од Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола. Почитувана председателка на Универзитетскиот сенат Свети Кирил и Методи во Скопје, професор доктор Анета Бараковска. Почитуван градоначалник на општина Охрид, господин доктор Кирил Пецаков. Почитувани декани, продекани, сенатори, професори, педагози, наставници, студенти, ценете гости, драги пријатели на педагогијата и на педагошкото дело, добар ден. Во моје лично име и во името на професорите на Институтот за педагогија и на Филозофскиот факултет ви посакувам добредојде на овој голем и свечен настан, заедно да го обележиме 75 годишниот јубилеј на Институтот за педагогија, по кој повод ја организираме Меѓународната научна конференција 75 години Институт за педагогија, воспитно, образовни предизвици и перспективи. Имам чест, но и голема одговорност за укажаната доверба да се обратам пред овој ценет аудиториум. Светлата трага на светите браќа Кирил и Методи е културолошка и просветителска вредност на словенската цивилизација. Таа има вековит влог во историјата на европската цивилизација и нивната културно-образовна иднина. Колку е важна и суштинска мисијата на светите браќа, говори фактот што денес тие се патрони на Европа, признание дадено од Ватикан, со цел да се потенцира нивното значење за единството на европските народи, чие културолошко мото е единствени во различноста. Во таквиот космополитизам и есенцијата на заложбите на светите Кирил и Методи, чие битие за навек се вкорени во културната историја на Европа. Сршта на просветителската мисија на браќата Кирил и Методи е во солидната основа што ја развиле за ширење на просветителската дејност, односно подготовка на ученици, наследници, кои достојно ќе одговорат на историската задача. Пред ваква задача се исправени ние денес, учителите и педагозите, кои продолжувајќи ја Кирило-Методиевата просветителска мисија, на денешен ден сме собрани токму тука, во светиот град Охрид, градот каде што е основана Охридската книжевна школа, уште во далечната 886 година од страна на нивниот најистакнат ученик Свети Климент, создавач на втората словенска азбука кирилица, со која описменува дури 3500 ученици. Во Охрид го изградил манастирот Свети Пантелеймон, во кој бил сместен првиот словенски универзитет, познат како Климентов универзитет.
Чест ни е да ви информираме дека Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет во Скопје на Универзитетот Свети Кирил и Методи обележува 75 години од неговото основање. Овој институт е прва и најстара високо образовна институција за едукација на педагози, наставници и воспитувачи во нашата држава. Од него потекнале стакнати педагози, министри за образование, декани на факултети, директори на просветни институции, магистри и доктори на педагошки науки. Институтот за педагогија е еден од најстарите институти на Филозофскиот факултет во Скопје и својата дејност ја насочува кон наставната и научно-истражувачката работа од областта на педагошките науки. Уште од самиот почеток на работењето на Филозофскиот факултет, од далечната 1920 година, при уписот на студентите се наведуваат следните предмети: книжевност, лингвистика, историја, филозофија и педагогија. Овие дисциплини впрочем ја отсликуваат и структурата на самиот факултет. Од нив подоцна ќе произлезат трите најстари катедри на Филозофскиот факултет: филозофија, историја и педагогија. Националната и социјалната политика, спроведувана врз македонскиот народ, од најразлични страни и причини, оставила последици врз неговиот национален, социјален, културен, а пред се образовен развој. Земја како Македонија, со голема традиција и историја на словенска писменост, веднаш по ослободувањето се затекна со 75% неписмено население. Од оваа причина, во почетната фаза во изградбата на Македонија, најмногу беа потребни просветни работници. Со овој факт се поврзува и отварањето на студиската група по педагогија на Филозофскиот факултет во Скопје во 1946 година, која во првите 3 години екзистира заедно со студиската група за филозофија, а веќе од учебната 49-50 година студиите по педагогија се издвојуваат како посебна катедра за педагогија, која до денес екзистира како посебна единица на Филозофскиот факултет во Скопје. Во 1978-79 година катедрата за педагогија прераснува во наставно-научна студиска група по педагогија, а 10 години подоцна и како Институт за педагогија. Посебно значаен придонес во градењето на традицијата и остварувањето на дејноста на Институтот за педагогија дадоа наставниците од првата генерација, и тоа: доктор Кирил Ќамилов, еден од основачите на катедрата по педагогија; доктор Ристо Кантарджиев, кој што бил декан на Филозофскиот факултет; Бранко Велковиќ, доктор Димитар Владимир Спасич, Никола Поповски и асистентот Климе Джамбазовски; доктор Бранко Петровски, кој што исто бил декан на Филозофскиот факултет; доктор Боревој Самоловчев; доктор Ѓорги Делчев, кој што бил автор на букварот, кој доживеал 36 изданија; професор доктор Анатоли Дамјановски, кој што бил министер за образование, проректор науки и продекан на ФЗФ; професор доктор Љупчо Копровски, министер за образование бил и декан на Филозофскиот факултет. Големо значење за развојот на Институтот за педагогија им се припишува на наставниците кои, за жал, веќе не се меѓу нас. Професор доктор Благородна Лакинска, која што била продекан на Филозофскиот факултет и директор на Државниот просветен инспекторат; професор доктор Марија Костова; професор доктор Натка Мицковиќ. Големо значење за развојот на Институтот за педагогија им се припишува и на пензионираните наставници: професор доктор Никола Петров, кој што бил декан на Педагошкиот факултет Свети Климент Охридски во Скопје; професор доктор Киро Камберски, кој што бил и продекан на Филозофскиот факултет; професор доктор Трајан Волсевски, кој што бил декан на Филозофскиот факултет и прв цивилен министер за одбрана во независна Македонија; професор доктор Снежана Адамчевска, која што била продекан на Филозофскиот и вд декан на Филозофскиот факултет; професор доктор Марија Тофовиќ Ќамилова. Покрај додипломските студии на Институтот за педагогија од академската 1980-81 година започнува со организирање и на постдипломските студии на ниво на магистериум. Запишувањето на овие студенти се извршувало секоја втора академска година. Исто така, од академската 92-93 година на Институтот за педагогија се воведени постдипломските специјалистички студии во трајање од 1 година. Нашиот институт активно се вклучува во процесите на имплементација на принципите на Болонската декларација, така што од академската 2004-2005 година студиската и предметните програми се ревидирани, осовременети и заснивани на европскиот кредит трансфер систем.
Во истата академска година воведени се и постдипломски студии согласно ЕКТ системот и следуваат измени во наставниот план и програма за постдипломски студии на ниво на магистериум. Покрај насоката педагошки науки се воведуваат и постдипломските студии по менеджмент во образованието. Покрај магистерските и специјалистичките студии на Институтот постојат и докторски студии. На Институтот за педагогија од 2018-19 година се воведува и нова студиска програма за андрагогија и во оваа академска година се очекува да дипломира и првиот андрагог. На Институтот за педагогија се изведува и програма за педагошко-психолошка и методска доквалификација за наставниците од основните и средните училишта кои дипломирале на ненаставничките факултети од сите области. Со ваква диплома се здобија голем број на кадри кои денес се успешни наставници по основното и во средното образование во нашата држава. Денес на Институтот за педагогија работат 11 наставници во следниот состав. Професор доктор Зоран Велковски, кој што бил и проректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи и директор на Бирото за развој на образованието. Професор доктор Јасмина Дилчева-Диздаревич, која што била и генерален директор на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Професор доктор Анета Бараковска, актуелен председател на Универзитетскиот сенат на УКИМ. Професор доктор Вера Стојановска, професор доктор Сузана Миовска-Спасева, професор доктор Наташа Ангеловска-Галевска, која што била и продекан на Филозофскиот факултет, професор доктор Лена Тамовска, која што исто била продекан на Филозофскиот факултет, професор доктор Борче Костов, професор доктор Елизабета Томевски-Илиевска, професор доктор Алма Тасевска, професор доктор Елена Ризова и нашата почитувана Татјана Дичовска, која што е виш соработник за библиотечно работење и координатор за ЕКТС. На Институтот за педагогија досега дипломирале 3336 студенти, магистрирале 388 студенти и докторирале 107 кандидати. Благодарение на високиот квалитет кој го дава нашиот институт, професорите партиципираат во креирањето на националните образовни политики преку креирање на значајни стратешки документи во областа на воспитанието и образованието. На планот на проектните активности се остварија многу интензивни контакти и соработка со голем број на донатори и институции во земјата и во странство. Се очекува оваа соработка во наредниот период уште повеќе да се засили. Своите активности Институтот за педагогија перманентно ги насочува кон современите педагошки проблеми кои представуваат основа и гаранција за нови истражувачки потфати и прилог кон современата педагошка теорија и практика. Покрај овие наставници и соработници, во реализацијата на дејноста на Институтот за педагогија вклучени се наставници и соработници од институтите за психологија, филозофија, социологија, специјална едукација, рехабилитација и други. При тоа, наставниците и соработниците учествуваат во реализирањето на другите институти на Филозофскиот факултет, како и на повеќето други факултети на нашиот универзитет. Научно-истражувачката дејност на членовите на институтот исто така представува значаен дел од делокругот на работата на Институтот за педагогија на Филозофскиот факултет во Скопје. Во изминатиот период, од наставниците и соработниците на нашиот институт објавени се импозантен број на научни и стручни трудови, книги, монографии, студии и учебници од областа на педагогијата, а своји трудови имаат издадено повеќе реномирани стручни и научни списанија и публикации во земјата и странство. Институтот за педагогија самостојно или во соработка со други институции има организирано голем број на научни и стручни собири, конференции, советувања, симпозиуми, трибини и посветени на теми од значењето за развојот на педагошката теорија и практика. Значајна активност и ангажирање наставниците и соработниците од нашиот институт пројавуваат и во општествениот и во јавниот живот, во работата на културно-просветните институции, стручните и научните друштва и во повеќе редакцијски совети и одбори. Голем дел од активностите се состојат во соработка со домашни меѓународни академски, владини и невладини организации. Институтот за педагогија представува нераскирлива алка во општествениот живот на Македонија, што дава огромен придонес пред себе образовниот развој, но и во историскиот и во културниот развој. Концептот на структурата на нашата студиска програма по педагогија произлегува од потребите за осовременување на студиите и нивно прилагодување на современите светски тенденции во областа на педагогијата, како и на реформските запати кои се случуваат во нашата земја во сферата на воспитанието и образованието.
Во фокусот на овие измени е студентот и потребата тој да се образува на современ начин. Нашата визија е креирање на студиска програма и образование кој ќе биде ориентирано кон студентот, образование кој ќе ги интегрира различните педагошки дисциплини, изворното воспитание и образование, образовните стандарди и етички принципи. Дополнителен напор е вложен за современата педагогија да одговори на потребата на транспарентност и препознатливост на национален и интернационален план, што е впрочем една од основните препораки на Болонјскиот процес. Континуираното образование, односно усовршување на педагогот, наставникот, воспитувачот и андрагогот има свое посебно значење. Потребата на нашето време, изразена во ставот постојано да се учи, односно да се учи во текот на целиот живот, е од особена важност, толку за педагошката дејност. Современици сме на бројни реформски захвати во сите подсистеми на воспитно-образовниот систем во Македонија, во предучилишното, основното, средното, високото образование, во образованието на возрастни, кои секако треба да бидат следени од будниот критички педагошки разум и око. Педагозите со професионалниот придонес и големиот ентузијазам се справуваат со бројни промени, општествени и образовни реформи, но ја испишуваат историјата на педагошката дејност во нашата држава и оставаат значаен стручен печат во воспитно-образовниот развој и подем. Целта на конференцијата е афирмација и промоција на нашата дејност пред пошироката академска јавност, како и создавање можност за продлабочување на соработка со универзитетски професори, образовни експерти, истражувачи, едукатори, практичари и студенти од различни земји. Во периодот на изолација заради пандемијата, очекуваме на конференцијата да се направи ретроспектива на последните случувања во воспитно-образовната политика, теорија и практика, да се дискутира за актуелните прашања од сите области на воспитанието и образованието, при тоа почитувајќи го мултидисциплинарниот пристап, да се промовираат нови педагошки концепти и идеи и да се споделат резултати од најновите истражувања и иновации. Преку пријавените 123 абстракти од страна на 202 автори од вкупно 21 земја, верувам дека ќе се придонесе од ова научна конференција да се направи својвиден пресек на образовните актуелни случувања во Македонија, а ќе се актуализираат и нови прашања и теми од областта на педагогијата и образованието. Секако тие ќе резултираат со препораки кои ќе бидат од голема важност преку нивното интегрирање во образовните политики во земјата за исполнување на визијата за поквалитетен воспитно-образовен систем. Почитувани, вашето ценето учество на оваа научна конференција е од непроценливо значење за развој на научната мисла и најсовремените процеси и текови во сферата на образованието и педагогијата. Ценети гости, дозволете за крај да се заблагодарам на универзитетските професори од програмскиот одбор на конференцијата. Посебна и голема благодарност да упатам на членовите на организацијскиот одбор, кои неуморно, посветено и со голем ентузијазам работеа 7 месеци во организирањето на конференцијата. Но благодарам и на административниот кадар на Филозофскиот факултет, кој што ни е драгоценна поддршка. Благодарим и на медиумите кои изразуваат голема кооперативност во следењето и пренесувањето на информациите поврзани со овој јубилеен настан. Во овој процес стекнавме и многу пријатели, кои во услови на пандемиска, економска и енергетска криза има голем сенс за педагогијата и образованието и ја поддржа оваа конференција. Благодарам, укажувам на компанијата Гожувчанка, локалната самоуправа на Охрид, предводена од господин доктор Кирил Пецаков, Арсламина, Насен диалог центар, локалната самоуправа на Куманово, предводена од магистар Максим Димитриевски, Инбокс, Витаминка, Винарија Госе Делчев Тиквеш, Алкалоид, студентски сервис. Драги гости, драги и почитувани пријатели на педагогијата, ви посакувам пријатна и плодна работа и престој во преубавиот Охрид. Почитувана господја раководителке, професор доктор Елизабета Томевска-Илиевска, ви благодариме за вашето обраќање.
Дами и господа, сега го поканувам деканот на Филозофскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, професор доктор Радко Дуев, да ви се обрати со приводна реч. Повелете, декан. Почитуван доктор Етор Шакири, министр за образование и наука во владата на Република Северна Македонија, почитуван професор доктор Никола Куловски, ректор на Универзитетот на Светите Кирил и Методи во Скопје, почитуван господин Кирил Пецаков, градоначалник на градот домаќин Охрид, почитувани раководителки, почитувани проректори науки, декани, продекани, почитувани директори, професори, студенти, представници на медиумите, дами и господа. Јас нема да должам бидејќи разговаралката реч си го представи Институтот, но ќе започнам со трактатот на черноризец Храбар писменик, во чиј псевдоним се крие Свети Наум Охридски, зборите и истражувањата на покојниот академик Петар Елиевски, започнува со зборовите цитирам. Порано пак словените немаа книги, туку се служеа со резки и цртички. Чита и гата исто како и многобожците. А кога се покрстија, беа принудени словенските зборови да ги пишуваат со римски и грчки букви, без некој особено правило. Но како може да пишува со грчки букви и Бог, и жизан, и цјало, и црков, и челок, или широта, шедот, јуност, или јонзик, или јад, и слични на тие. И така се продолжуваше многу години. Потоа човеколюбецот Бог, кој што го стори и не го остави човечкиот род без разум, туку сите луѓе ги доведува до разум и спасение, се смири на човековиот род, па им го испрати Свети Константин филозоф, наречен Кирил, праведен, вистина љубив маж, кој им приготви 38 букви. Неговото дело ќе го продолжат неговите ученици, Светите Климент и Наум Охридски, кои од Охрид во 9 век ќе создадат престолнина на просветителството во Европа, из која ќе поминат илјадници ученици во словенската екумена. По 1 милениум подоцна, во далечната 1920 година, е основан Филозофскиот факултет во Скопје. Еден век високо образование, означува еден век наука, бидејќи без наука нема ниту образование. Со создавање на македонската држава, во 1946 година започнува со работа возобновениот Филозофски факултет, за прв пат со настава на македонски литературен јазик. Клучната улога на Филозофскиот факултет во војната била развивање на образованието и градење на институции кои се столб на државата. Секако образованието е најлоша столб на државата. По војната, кога 90% од населението било неписмено, главниот приоритет бил создавање просветни работници за да се создаде кадар за училиштата и факултетите. Клучна улога во тоа ќе има студиската програма по педагогија, која подосна ќе прерасне во катедра за педагогија. Товарот врз професорите бил голем. Со развој на факултетот започнува општествената дејност, градење на градинки, училишта, гимназии, специјални училишта, стратегии за образование, реформи, изработка на наставни програми, создавање кадар, листата е долга. Денес Институтот за педагогија има истата улога како во минатото. Современи студиски програми, развој на педагошката наука, создавање кадри потребни за образовните процеси. Целта на образованието е огледалата да се претворат во прозорци. 75 години Институт за педагогија означува прозорец за голем број студенти во минатото и денес, отворен прозорец кон светот, из кој педагогот ве води од најрана возраст и целиот живот. 75 години инвестиција во слобовите на секој општество, 75 години наука и обликување на општеството. Темата на конференцијата е воспитно образовни предизвици и перспективи. Науката е непрекинат процес врз која влијаат многу настани. Живееме во криза која е голем предизвик за сите нас. Пандемијата, воената криза и миграциите бараат брзо да се приспособиме на новите услови и да обезбедиме непречено одвивање на ставата, научните истражувања и образовните процеси. Промените предизвикани од здравствената криза, која неминовно доведе и до економска, го погодуваат секој општество, така и образованието. Предизвиците се големи, а од нив ни зависат перспективите. Аристотел велел дека образование на умот без образование на срцето воопшто не е образование. Со промените во последните 3 децении во нашата земја, како и на глобален план, зборот education, кој во словенските јазици се преведува како образование и воспитание, остана без воспитание. Образованието започна се смета за бизнис
и така се продолжуваше многу години. Постојано се прават финансиски анализи за негова оптимизација, без некој особено правило. Брзиот технолошки развој, глобализацијата и притиска сите степени на образование. Образованието не може брзо да се адаптира на овие процеси, поради различниот степен на развој и можности на сите земји на светот, различни услови во кои што живеат луѓето, различните економски услови. Овие трендови се во спротивност со мотото на Обединетите нации дека секој човек има право на образование. Доколку мислиме дека образованието и знаењето е скапо, тогаш да се обидеме со незнаење. Нашата земја, како и поголем дел од земјите во регионот, се соочуваат со проблемот на масовно иселување на населението во поразвиените земји, а една од причините е подобро образование за младите и за своите деца. Само бројот на матуранти во последните 10 години е намален за 40%. Се изучуваат само технички науки, за полесно се дојде до подобро платени работни места во богатите земји, кои од друга страна се очуваат со пат на наталитетот и нема и на човечки ресурси за забрзаниот раст на нивните економии. Според научни предвидувања, само земјите од Европската унија во наредните 10 години ќе имаат потреба од 9 милиони работници. Заради заштита на собствените пензиски и здравствени системи, инвестициите не се насочуваат кон помалку развиените земји. Така што сите наредни стратегии и реформи во образованието најпрво треба да започнат со стратегии за елиминирање на причините за големите миграции на собственото население, во спротивно и образовниот процес и локалните економии ќе западнат во длабока стагнација. Поради овие причини, после 75 години се враќаме на почетокот. Се соочуваме со проблемите со кои се соочувале нашите стари професори. Училишта имаат потреба од вработување на наставници по математика и физика, но нив ги нема. Бидејќи во последните децении немаше интерес за овие струки, а набавку ќе нема наставници за многу други предмети. Предизвиците се моште големи, се надам дека разумот ќе надвладее, затоа и како факултет во последните години покренавме и реализиравме многубројни научни конференции, трибини, дебати, летни школи, јавни предавања, меѓународни недели, со цел преку размена на научни сознанија, меѓународна мобилност, да најдеме одговор на многуто проблеми со кои се соочува образованието во нашата земја. Почитувани присутни, ми представува особена чест од името на деканатот на Филозофскиот факултет при Универзитетот на Светите Кирил и Методий во Скопје, да ви посакам добре дојде на денешната меѓународна конференција во Охрид, имено најпозната по Свети Климент и Свети Наум, кои биле протерани од царот Симеон во 9 век, бидејќи не прифатиле да адаптираат глаголицата според грчкото писмо, писмото на своите учители, се словенските просветители Кирил и Методий. Протерани во најдалечните и најзафрлените краишта на тоа царство, Теол и Кутничевица. Од зафрлен град, тие ќе опретворат Охрид во центар на словенската писменост, каде со векови ќе доаѓаат луѓе од целата словенска екумена, како и ние денес, во Охридскиот книжевен центар да се описменуваат и да имаат почит на нивните учители. На крајот би сакал од името на Филозофскиот факултет да ви посакам успешна работа на сите учесници на конференцијата. Програмата нуди многу интересни теми. Верувам дека ќе поттикнеме поголема свест во јавноста за значењето на образованието, а научните резултати, презентирани во наредните 3 дена, ќе бидат од голема полза за образовните стратегии и реформи, со цел да дојдеме до поквалитетно образование во нашата држава и пошироко. Во оваа прилика би сакал да упатам голема благодарност, како што напомена ръководителката на сите оние кои што го поддржа и финансиски и на било кој друг начин овој убав настан. Благодарам. Почитуван господине декан, ви благодариме за вашето обраќање. Дами и господа, сега го поканувам градоначалникот на општина Охрид, господин доктор Кирил Пецаков, како татко на општината, во чии атар се одржува конференцијата, да им се обрати на присутните. Повелете. Добар ден, почитуван министер за образование на Република Македонија, почитуван ректор и проректор на Универзитетот Свети Кирил и Методий, почитуван декан и продекани на факултетот, на Филозофскиот факултет, представници на Педагошкиот институт. Почитувани дами и господа. Почестен сум и навистина ми е драго што сум дел од свеченото отворање на оваа значајна меѓународна научна конференција и што имам можност да ја поздравам од прекрасниот Охрид кој е ваш срдечен домаќин.
Најнапред, сакам да упатам искрени честитки до Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет за 75 години годишниот јубилеј и да искажам големо признание за целокупниот придонес како најстара високообразовна институција за едукација на педагози, наставници и воспитувачи во нашата држава. Одржувањето на овој академски собир токму во Охрид има голема символика затоа што ова е центар на словенската писменост и култура. Ова е духовно светилиште на светите Климент и Свети Наум, дом на лавроносецот Глигор Парличев и место кое ни својата долговековна историја израснал повеќе личности кои играле важна улога во формација на просветителството, а оставиле белег на своето време. Почитувани, педагогијата е најблагородната наука, бидејќи таа е темелот и расадникот на сите други науки, на сите други професии. Во животот на секој голем доктор, правник, инженер, научник, уметник или политички лидер, постои барем еден учител кој оставил значајна трага, кој бил мотив и патоказ кон остварување на соништата. Сите ние треба да им оддаваме посебна почит на нашите учители, затоа што тие ја имаа најголемата заслуга за она што сме денес. Тие не научија да чекориме кон успехот и да бидеме најдобрата верзија од себе. Учителот е нашиот прв авторитет по нашите родители и има голема заслуга за нашето воспитание, поведение и за нашето знаење. Учителот е збир на мудрост, дисциплина и емпатија. Учителот секако е интелектуален и духовен водич кој дава мотивација и инспирација на младите умови да растат и да го достигнат својот потенцијал. Се надевам дека на оваа конференција ќе бидат разменети значајни искуства од воспитно-образовната политика и дека истата ќе придонесе за развој на нови и современи педагошки мерки. Ви посакувам со уште поголем ентузијазам да продолжите да создавате успешни педагози, кои ќе образуваат успешни генерации и ќе имаат капацитет да го направат светот подобро и поубаво место за живење. Ценети гости, Охрид е скапоцен бисер не само за нашата држава, туку и за целиот свет. Па затоа неговото природно и културно богатство е под закрила на УНЕСКО. Охрид е една жива разгледница и вистинска привилегија е можноста да се доживеат сите негови убавини. Затоа ве поканувам, вашиот престој тука да го искористите за посета на впечатливите културни знаменитости и да уживате во сите природни убавини на нашиот град. Ви благодарам и ви посакувам плодна и успешна работа на оваа меѓународна конференција. Почитуван господин доктор Кирил Пецаков, ви благодариме за вашите срдечни зборови. Почитувани гости, сега го поканувам ректорот на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, професор доктор Никола Јанкуловски, да ви се обрати со приводна реч. Повелете, ректор. Почитуван министер за образование и наука, господине Јетон Шакири, почитуван декан на Филозофскиот факултет, професор доктор Ратко Дуев, почитуван градоначалник на општина Охрид, доктор Кирил Пецаков, почитуван директор на Бирото за развојно образование, господин Зекири Хасипи, почитувана директорке на Државниот испитен центар, господја Елизабета Нумовска, почитувани декани, почитувани директори, драги гости, пријатели, добар ден. Ви представува особена чест и задоволство од името на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје да го честитам големиот 75 годишен јубилеј на Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет, како еден од најстарите институти на нашиот универзитет. Чест ми е да присуствувам на отварањето на Меѓународната научна конференција 75 години Институт за педагогија, воспитно образовни предизвици и перспективи во организација на Институтот за педагогија, а исто така ми представува големо задоволство што на овој настан присуствуваат импозантен број на универзитетски професори од земјата и странство, педагози и наставници кои својот работен век го посветуваат на продолжувањето и афирмацијата
на професијата педагог и на престижната педагошка дејност. Педагозите со професионалниот придонес и големиот ентузијазам се справуваат со бројни промени, општествени и образовни реформи, и испишуваат историјата на педагошката дејност во нашата држава и оставаат значаен белег во воспитно-образовниот развој и подем. Образованието представува основна движечка сила на секое општество. Креирањето пак на општеството кое се базира на знаење и продукцијата на високо мокни работни квалификации е круцијална задача на секој универзитет. Во таа насока, Универзитетот Свети Кирил и Методи се залага за подобрување на квалитетот во образованието, на идните воспитувачи, наставници и педагози, преку напредување на стандардите и капацитетите на високообразовниот систем во нашата земја. Наставниците, воспитувачите и педагозите се носители на промените, развојот и прогресот во една земја. Отаму, особено е важно да бидеме сигурни дека нашите студенти и професионалци се соодветно подготвени за задачите и предизвиците со кои се соочува современото образование. Очекувањата во поглед на педагошката и наставничката професија се секогаш високи. Во тој контекст и од современиот педагог и наставник се бараат голем број на лични и професионални квалитети. Современите образовни тенденции се рефлектираат врз потребата од забрзана трансформација на целокупната поставеност на високото образование и воспоставување на квалитет соодветен на потребите на земјата, кој е истовремено конкурентен и во меѓународни рамки. Затоа, надминувањето на рецидивите од минатото и имплементацијата на меѓународно признаени норми и стандарди во високото образование ќе останат да бидат императив во делувањето на универзитетот. Само на тој начин високото образование во потполност ќе остварува својата мисија на национално и интернационално ниво. При тоа, евидентно е дека воведувањето и имплементацијата на бројните промени, европски програми и иницијативи се насочени кон осовременување на македонскиот образовен систем во смисла на следење на современи развојни тенденции во образованието во Европа, како и зајакнување на институционалните капацитети во сферата на образовните политики. Во таа смисла, оправдана и посебно потребна е целта на оваа меѓународна научна конференција, која ќе се реализира во следниве неколку дена, а тоа е афирмација и промоција на воспитно-образовната дејност пред пошироката академска јавност на национално и меѓународно ниво. Верувам дека преку работните сесии на конференцијата ќе се создаде простор и можност за продлабочена соработка меѓу домашни и странски универзитетски професори, образовни експерти, истражувачи, едукатори, практичари и ќе имаат можност да дискутираат и да разменуваат искуства, знаење и вештини за прашања поврзани со воспитните и образовните предизвици и перспективи. Секогаш е потребно да се дискутира за актуелните прашања од сите области на воспитанието и образованието, да се промовираат нови педагошки концепти и идеи, да се споделат резултати од најнови истражувања и иновации. Во таа смисла и заложбите на универзитетот се движат во правец на обезбедување и промовирање на квалитетно образование за младите генерации, бидејќи тие се темел на нашата иднина. Програмата е богата и овозможува стручната и пошироката јавност да се информира за работата на педагозите, состојбите и перспективите за развој на педагошката дејност, како и предизвиците со кои педагогот се сретнува. Посебно ми е драго што програмата е концепирана со еден мултидисциплинарен пристап и што меѓу нас има професори од повеќе научни области, кои се во тесна врска со заедничкиот двигател, а тоа е педагогијата. Во експанзија на бројни реформски зафати во сите подсистеми на воспитно-образовниот систем, во предучилишното, основното, средното, во високото образование, во образованието на возрастни, потребно е да бидат раководени и следени од стручната академска фела. Педагошкиот профил денес со голем ентузијазам се справува со бројни промени, општествени и образовни реформи и постои потреба од стиснување на значаен стручен печат во воспитно-образовниот национален систем. Убеден сум
дека придобивките од оваа научна конференција ќе направат своевиден преглед на образовните актуелни случувања во нашата земја, но и на искуствата од странските универзитети и нивната практика, но истовремено ќе актуализираат и ќе поттикнат нови прашања од областта на педагогијата и образованието, а како очекувани резултати се сознанијата и препораките кои ќе имаат голема важност за нивно имплементирање при креирањето на образовните политики во земјата и подобрување на квалитетот на образовниот систем во земјата. На сите учесници на оваа конференција им посакувам плодна и успешна работа. Благодарам. Почитуван господине ректор, професор доктор Никола Янкуловски, ви благодариме за вашето обраќање. Дами и господа, го поканувам министерот за образование и наука, господин доктор Јетон Шакири, да им се обрати на присутните. Повелете, министер. Благодарам. Почитуван ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи, професор доктор Никола Јанкуловски, почитуван декан на Филозофскиот факултет во Скопје, професор доктор Радко Дуев, почитуван градоначалник домаќин денеска, доктор Кирил Пецаков, почитувани проректори, директор на Бирото за развој на образование, директор на Испитниот центар, почитувана раководителка на Институтот за педагогија, професор доктор Елизабета Томевска-Илиевска, почитувани присутни декани, продекани, сенатори, професори, педагози, наставници, студенти и многу ценети гости. 7,5 децени Институт за педагогија при Филозофскиот факултет на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје со својата наставна и научна истражувачка работа го збогатува општествениот и јавниот живот на нашата земја. Меѓународната научна конференција 75 години Институт за педагогија, воспитно-образовни предизвици и перспективи се чини како логично заокружување на сите досегашни активности на Институтот и трасирање на нови насоки во една од најзначените дејности, што го покрива целокупниот корпус на воспитување и образување на генерации кои ќе бидат иднината на нашата земја и иднината на светот. Зашто сега, повеќе од кога било, претходно се поставува прашањето како треба да го промениме образованието, зашто поподготвени да го пресретнеме времето што ни престои. Бројни се предизвиците што го условуваат одговорот на ова прашање. Владата и Министерството за образование и наука зацрта дека стратешка цел е обезбедување на квалитетно образование кое што ќе биде достапно за секое дете, воспитно-образовен систем кој што ќе создава кадар, способен за логично и критично размислување базирано на анализи и факти. Училиштето да ги подготвува децата да го користат знаењето за решавање на проблеми со кои ќе се соочуваат во иднината, да бидат креативни и со така и активни. Преку воспитно-образовниот процес да се формират личности кои ги почитуваат и негуваат граѓанските права, толеранција и различности, кои ќе можат да одговорат на потребите на пазарот на трудот согласно забрзениот технолошки развој. Во темелните образовни промени заосновани на овие цели, започнавме од 9 годишно основно образование врз основа на новата концепција и за прв пат воспоставени национални стандарди за постигнувањето на учениците на крајот од основното образование. Во центарот на воспитно-образовниот процес го поставивме ученикот и неговите потреби, можностите и афинитетите, а наставникот доби автономија и можност сам да одлучува како ќе го креира наставниот час. Убеден сум дека научните мислења кои ќе се презентират, големиот број од автори учесници на оваа конференција и мултидисциплинарниот пристап ќе покажат нов пристап кон образованието, проучувањето и решавањето на педагошките проблеми. Затоа што
е наистина нешто што е непроменливо, е нашата заложба за подобрување на квалитетот на образованието како основа за севкупен развој и просперитет на земјата, за социјалната трансформација и демократизација. На крај, сакам да го честитам јубилеот од 75 години Институт за педагогија и да посакам да продолжите да ја споглатувате педагошката мисла, да создавате врвни практичари и да продолжите да се вградувате во целокупниот развој на националниот високообразовен систем. Профилот на педагог е многу значаен во високообразовниот систем во нашата држава и сметам дека треба да се почитува педагошкото критично искуство за да се постигне поквалитетно образование. Верувам и се надевам дека во иднина професорите од Институтот за педагогија ќе продолжат да бидат наши партнери и чие ценето искуство ќе биде вградено за идните национални образовни системи. Исто така, ме радува и фактот што важни институции, како што е Одборот за акредитација на високото образование, се водат од професори кои доаѓаат од филозофски факултет, како е случајот со професорката Стојановска Иванова. На сите присутни, покрај успешниот научен диалог, каде очекувам од професорката Елизабета Томевска Илиевска, официјално да ги достави сите заклучоци од оваа конференција до нашето министерство, со задоволство ќе ги разгледам и ќе ги вградиме во нашиот систем. Ви препорачувам исто така да издвоите од вашето време за да ги видите убавините на македонскиот бисери, убавините на Охридското езеро, да го посетите и градот Охрид, исто така и градот Струга. Благодарам. Почитуван господине министер, ви благодариме за вашето обраќање, а сега, дами и господа, имам посебна чест да го прочитам обраќањето на председателот на Република Северна Македонија, професор доктор Стево Пендаровски, покровител на Меѓународната научна конференција, кој од објективни причини е спречен да присуствува на денешниот настан. Почитувани организатори, почитувани учесници, драги пријатели. Дозволете најпрво да го честитам големиот јубилеј, 75 години од основањето на Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет на Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје. Нашата најстара институција за образување педагози, наставници и воспитувачи достојно го одбележува значајниот јубилеј покрај останатите активности и со Меѓународната научна конференција на тема 75 години Институт за педагогија, воспитно-образовни предизвици и перспективи. Сакам посебно да истакнам дека ми представува особена чест што сум покровител на конференцијата. За жал, поради неотложни службени обврски, денес не можам да бидам со вас, така што ви благодарам на можноста да споделам дел од своите размисли на ваков начин. Со оглед дека на конференцијата присуствуваат околу 200 учесници, ректори, градоначалници, универзитетски професори, декани, професори, педагози, наставници, воспитувачи, студенти, меѓу кои и бројни учесници од 15 на земји и од странства. Можам со право да констатирам дека станува збор за особен настан кој е уникатна можност за споделување информации, пренесување искуства, мрежување на заеднички и идни проекти. Не се сомневам дека во наредните 3 дена ќе може да се чујат интересни излагања и проследат плодни дискусии и дебати. Впрочем, тоа е и патот кон остварување на подобри резултати и достигнување на највисоки стандарди. Воспитно-образовните процеси не се нешто статично и неменливо. Туку напротив, тие треба да се прилагодуваат на потребите на оние за кои се наменети, како и на барањата и очекувањата на општеството, во корелација со развојните трендови. Во овој контекст, немерлив е придонесот на оние кои како практичари се вклучени во самиот воспитно-образовен процес и кои се задолжени за негово соодветно имплементирање. Почитувани, Република Северна Македонија не спаѓа во високо развиените индустријски земји и нема ресурси кои можат да обезбедат брз економски развој. Од тука нашето големо богатство е човековиот капитал. Во него мора да се инвестира и мора да му се посвети необходното внимание. Секако процесот започнува од најмала возраст. Токму образованието е темелот за изградба на здрави личности, кои ќе се стекнат со знаења и вештини нужни за развојот на нашата држава.
Имено затоа е необходно постојано инвестирање во образованието и науката и давање простор, талентот и креативноста да излезат на површина. Живееме во време и во свет во кој работите брзо се менуваат. Пандемијата на COVID-19 не врати назад, затоа што и покрај сите напори и користењето на најновите технологии, воспитно-образовниот процес изгуби од својата динамика и квалитет. Затоа, мора да имаме подготвеност и стратегија за соочување со наталожените проблеми, но и за предизвиците кои допрва ќе доаѓаат. Треба да се усвојуваат нови концепти и методи и да се разменуваат идеи, информации и доктрини. Образованието и науката мораат конечно да станат столб на секое планирање за идниот наш развој. На крајот, дозволете да ви посакам пријатен престој во прекрасниот Охрид и успешно отвивање на конференцијата. Ви благодарам. А сега ја поканувам повторно раководителката на Институтот за педагогија да ви се обрати. Повелете, професор. Меѓународната научна конференција со која се одбележува јубилејот на Институтот за педагогија со наслов 75 години Институт за педагогија, воспитно-образовни предизвици и перспективи, која има за цел да го представи значењето и улогата на оваа високообразовна институција во создавањето на квалитетни кадри кои биле се и ќе бидат творци на педагошкиот развој на Македонија. За севкупниот придонес во развојот и подемот на Институтот за педагогија и филозофскиот факултет, а по повод големиот јубилеј, Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет во Скопје одлучи да им додели плакети на неколку значајни личности. Го повикувам деканот на Филозофскиот факултет да ги врачи плакетите. Со посебна чест му се доделува плакета на председателот на државата за покровителството на Меѓународната научна конференција по повод 75 години Институт за педагогија Скопје. Во оваа прилика, од името на професорите од Институтот за педагогија и од Филозофскиот факултет, сакаме искрено да се заблагодариме на државните институции и локалните самоуправи кои што несебично ја поддржаа оваа конференција. Плакети за исклучителен придонес за успешна организација на Меѓународната научна конференција по повод 75 години Институт за педагогија Скопје се доделуваат на следните личности и институции. Го поканувам ректорот на Универзитетот Свети Кирил и Методи, професор доктор Никола Јанкуловски, да ја прими плакетата. Повелете. Го поканувам министерот за образование и наука, господинот доктор Једон Шакири, да ја прими плакетата наменета за Министерството за образование и наука. Повелете. По повод 100 години од постоењето на Филозофскиот факултет во Скопје, се доделува плакета за исклучителен придонес за развојот на наставата и науката на факултетот на Универзитетот Бар Илан од Тел Авив, Израел. Во името на ректорот професор доктор Амнон Албек на Универзитетот Бар Илан од Тел Авив, Израел, ја поканувам доктор Ракел Шели Друмер да ја подигне плакетата. Повелете.
Ова беше поздрав од Израел. Сакам да се заблагодарам во име од ректорот, нашиот ректор, кој не можеше да учествува. Се надеваме идниот пат, ќе имаме заедничка конференција Израел, Бар-Илан универзитет и УКИМ, и тогаш ќе учествува тој и ќе имаме интернационален настан. Благодарам. Го поканувам и градоначалникот на општина Охрид, доктор Кирил Пецаков, да ја прими плакетата. Повелете, градоначалник. Благодарам, декане. А сега ја поканувам раководителката на Институтот да ги врачи плакетите, благодарниците и признанијата. Повелете, професорке. Благодарам. Ќе бидат доделени плакети со кои се оддава признание и благодарност посхумно на универзитетски професори, пензионирани професори и професори во активен работен однос, кои што има децениски придонес со развојот и афирмацијата на Институтот за педагогија и филозофскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Плакети за долгогодишен и исклучителен придонес за развојот на наставата и науката на Институтот за педагогија се доделуваат на следните професори. Го повикувам повторно деканот на Филозофскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, професор доктор Радко Туев, да ја прими плакетата. Го поканувам професор доктор Зоран Велковски од Институтот за педагогија да ја прими плакетата. Повелете, професоре. Постхумно се доделува плакета на професор доктор Натка Мицковиќ, поранешна професорка на Филозофскиот факултет од Институтот за педагогија. Плакета се доделува и на професор доктор Трајан Гоцевски, пензиониран декан на Филозофскиот факултет и професор на Институтот за педагогија. А сега поканувам професор доктор Наташа Ангеловска-Галевска, професор на Институтот за педагогија и председател на програмскиот одбор на конференцијата, да ја прими плакетата. Ја поканувам професор доктор Лена Дамовска, професор на Институтот за педагогија, да ја прими плакетата. Повелете, професорке. Можеби единствена, меѓутоа сакам да кажам нешто. Пред 23 години пристигнав на Институтот за педагогија на Филозофскиот факултет. Во далечната 89-90 академска година. Предходната година дипломирав како одличен студент и ништо повеќе не беше случајно. И приватно и професионално. Меѓутоа, и кога би се вратила повторно назад, посакувам да ги сретнам истите личности, да се случат истите настани, заради тоа што се она што сум јас денес е благодарение на тоа. Благодарам многу на Институтот, на сите членови на Институтот за педагогија.
Искрено се заблагодаруваме на компаниите кои што покажаа разбирање, висок сензибилитет и пример за општествена одговорност, кои во услови на пандемиска, економска и воена криза најдоа сила и индиректно се заложија за воспитно-образовниот систем во нашата држава преку поддршката што ја дадоа да се организира оваа голема Меѓународна научна конференција по повод 75 годишнината на Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет во Скопје. Плакети за исклучителен придонес за успешна организација на Меѓународната научна конференција по повод 75 години Институтот за педагогија Скопје се доделуваат на следните компании. Се доделува плакета на господинот Митко Јанчев, градоначалник на општина Кавадарци. Представник од компанијата Кожухчанка ќе ја прими плакетата. Така, јесте? Да. Го поканувам директорот на издавачката куќа Арс Ламина да ја прими плакетата. Повелете. Благодарница за особен придонес за успешна организација на Меѓународната научна конференција по повод 75 години Институт за педагогија. Да, го поканувам професор доктор Оливер Бакревски, продекан за настава на Филозофскиот факултет во Скопје, да ја прими благодарница. Благодарница се доделува и на градоначалникот на општина Куманово, господинот Максим Димитриевски. Го молам представникот на локалната самоуправа да ја прими благодарницата. Повелете. Благодарница се доделува и на господинот Сашо Наумовски, управител на компанијата Витаминка Ада Прилеп. Професорке, повелете. Признанија за придонес за успешна организација на Меѓународната научна конференција по повод 75 години Институт за педагогија се доделува на следните компании и организации. Признание добива господинот Ветон Зеколи, директор на Нансен Диалог Центар. Признание добива и Стојче Тасков, директор на компанијата Inbox. Признание добива и компанијата Алкалоид Ада Скопје. Признание добива и господинот Миле Милев, директор на винаријата Гоце Делчев Тиквеш. Драги гости, со вас вечерно ја отворивме Меѓународната научна конференција 75 години Институт за педагогија, воспитно-образовни предизвици и перспективи. Од името на вработените од Институтот за педагогија и деканатот на Филозофскиот факултет ви заблагодаруваме за вашето присуство и честа што ни ја укажавте.
А сега ве покануваме на едногрупно фотографирање на куса кафе пауза на терасата од хотелот. Благодарам што идеш. Прв говорник во овој дел е професор доктор Наташа Ангеловска-Галевска, преседател на програмскиот одбор на конференцијата и редовен професор на Филозофскиот факултет во Скопје. Професор Галевска моментално раководи со докторските студии по педагогија, а на трите циклуси на студии предава предмети од областа на методологијата, статистиката и академското говорење и пишување, на што има посветено повеќе своји статии и универзитетски учебници. Ја поканувам професорката Галевска да земе збор со презентација на тема Методологијата на педагогијата, столб на педагошката наука. Професор, ке повелете. Dear colleagues, honored guests, I'm so excited and grateful for this opportunity to have you here in my born and beautiful city of Ohrid, to be together after a very difficult period of time. Thank you so much that you came here to pay respect to us, to our jubilee, and to contribute to the success of our conference. My plenary speech refers to the methodology as a pillar of pedagogical science. Presentation will be in my native Macedonian language with simultaneous translation in English, so please take the headphones. Во светлото на значајниот јубилеј во кој одбележуваме 75 години постоење и образовна дејност на Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет во Скопје, фокусот на оваа презентација го ставаме на методологијата на педагогијата како услов и поттик за развивање на педагошката наука. Било која наука не може да се развива доколку не е развиена незината методологија, бидејќи развојот на науката се потпира на научните сознанија и истражувањата што ги овозможува методологијата. Од овие причини, на овој јубилеј е значајно да се осврнеме каков бил развојот на методологијата на Филозофскиот факултет и Институтот за педагогија, низ кои развојни фази поминувала оваа наука и кои биле клучните периоди и клучните личности за нејзиниот денешен статус. Во тој контекст ќе се осврнеме и на истражувачките тенденции во светот и нивната рефлексија во развојот на методологијата на педагогијата во нашата држава и потребата и значењето на оваа дисциплина за развивање на истражувачките компетенции на студентите, педагозите, наставниците, едукаторите како една од примарните задачи на универзитетското образование. Институтот за педагогија е прва високообразовна институција за оспособување на педагози, но и за формирање на наставни кадри кои поседуваат истражувачки знаења и вештини, потребни за развој на педагошката наука. Затоа со право може да се каже дека Институтот за педагогија во сиот изминат 75 годишен период имал водечка улога во развојот на научно-истражувачката работа и педагошките истражувања во Македонија. Од самото основање на студиите по педагогија, содржини кои биле насочени кон оспособување на студентите за истражувачка работа, биле вклучени во рамки на предметите општа педагогија и дидактика, како и во предметот логика, кој имал статус на задолжителен предмет. Во тоа време, реализатор на дел од предметите меѓу кои логика бил професорот Богдан Шешич од Филозофскиот факултет во Белград, автор на многу користениот учебник по општа методологија. Уште позначено е воведувањето на методологијата на педагогијата како посебна научна дисциплина во студиската програма по педагогија точно пред 6 децении, или попрецизно во академската 1962-63 година. За восстановување на методологијата на педагогијата, како една од фундаменталните научни дисциплини на нашите студии, заслуга имаат професорите Анатоли Дамјановски и Натка Мицковиќ, како први реализатори на овој предмет.
Содржините по методологија биле вклучени и во поранешните педагошки академии, а со нивното прераснување по педагошки факултети, предметот методологија добива статус на задолжителен предмет, при што некаде е застапен со поголем обем часови, а некаде со помал обем, некаде и со други методолошки предмети, како акцијски истражувања и така натаму. За интензивирање на истражувачката работа, значајно е отворањето на постдипломските студии по педагогија во академската 1980-81 година. Понатаму, започнувањето на третиот циклус на докторски студии во 2011-2012 година значи континуирана методолошка обука на кандидатите, почнувајќи од нивното иницијално образование, па се до третиот циклус на докторски студии, но и како неформално и информално образование кој се стекнува преку концептот на доживотно учење. Во функција на истражувачката работа е и соработката на Институтот со релевантните државни институции и со невладините организации и здруженија, како и реализацијата на научно-истражувачки проекти, организацијата на конгреси, семинари, неформални облици на обука, продукцијата на литература и учеството во меѓународни асоциации и здруженија. За развојот на методологијата, покрај професорите Анатолий Дамјановски и Натка Мицковиќ, секако имаат придонес и методолозите од сродните институти на Филозофскиот факултет, но и сите други професори, колеги, кои преку истражувачки проекти и со успешно менторирање на студенти, магистранти и докторанти придонесуваат за афирмација на оваа наука. Од самиот почеток на Институтот за педагогија се настојувало да се следат современите истражувачки тенденции и новините од светската наука, што побрзо да се доближат до студентите и да се имплементираат во содржините на предметните програми. Така, например, паралелно со популаризацијата на квалитативната методологија во истражувањата во светски рамки, уште во 90-тите години на минатиот век беше одбранета докторска дисертација на тема квалитативни истражувања во воспитанието и образованието и првиот учебник за квалитативна методологија од 1997 година, кој што представува и денес патокас и водиш за студентите за планирање и реализирање на истражувањата со квалитативни истражувачки методи. Особено е значајно вклучувањето на практичарите, наставниците и воспитувачите во акцијски и евалуацијски истражувања во воспитанието и образованието. Паралелно со актуелноста на овие истражувања во светот, во 2005 година на Институтот за педагогија беше одбранета втора докторска дисертација од областа на методологијата на тема акциони истражувања за унапредување на воспитанието и образованието. Метаанализата на реализираните истражувања и користената методологија покажува дека се уште е присутен и деценискиот ентузијазам за користење на анкетата и другите квантитативни методи, како и стандардните статистички процедури, но со инсистирање на методолошка триангулација на квантитативните и квалитативните методи со цел да се добијат објективни и валидни резултати на кои ќе се отпира и развива педагошката теорија и практика. Во историјата на педагогијата ги учиме студентите дека педагозите, како Монтесори, уште пред еден век настојувале експериментално да ги проверат методите пред да започнат со нивната примена во практика. За жал денес ние се уште практикуваме примена на реформи и иновации без претходна проверка на ефектите што тие ги имаат во практиката. Педагозите и наставниците треба да се оспособуваат за истражувачка работа и во текот на иницијалното образование, но и низ разни форми на професионално усовршување. Тоа ќе овозможи не само унапредување на нивната педагошка работа, туку и по-критички став кон внесувањето на новини во образованието. Преку истражувањата, наставникот ја подобрува својата практика, размислува за неа и стекнува поголема одговорност во својата работа.
Истражувачките компетенции се посебно значени и за наставниците во инклузивните училници, каде е потребен диференциран пристап во вреднувањето и оценувањето на постигнувањата на учениците со посебни образовни потреби. Преку предметите од областа на методологијата, студентите, идни педагози, воспитувачи и наставници ги усвојуваат принципите на научната работа и ги стекнуваат првите самостојни искуства со емпириски истражувања во областа на воспитанието и образованието. Во рамки на овие предмети се прават нивните први обиди за планирање и проектирање на научно истражување, бидејќи секој студент е должен да изработи дизајн на истражување во кој ќе предвиди примена на квантитативни и квалитативни техники со соодветни инструменти на истражување. Покрај инструкциите што во текот на студиите ги добиваат од своите професори, идните педагози ги развиваат своите знаења и вештини за истражувачка работа и преку практичната настава, на која обсервираат часови и прават мини истражувања преку изработка на дипломски и семинарски работи, како и преку текстови од стручни списанија и книги кои професорите им ги посочуваат како задолжителна и помошна литература. Науката денес трасира нови правци и поставува поинакви предизвици и императиви. Особено се интензивираат барањата за видливост, достапност, транспарентност. Времето на пандемијата покрај сите негативности можеби имаше и некоја добра страна во однос на интензивирање на процесите за создавање дигитални ресурси и креирањето услови за отворена наука во најширока смисла на зборот. За кратко време се создадоа вредни, отворени образовни ресурси, секојдневно се обезбедува отворен пристап до се поголем обем на научни податоци и стручна литература, се вршат отворени рецензии и вреднување на трудови и целото образование станува отворено, односно достапно за било кој, во било кое време, па и со било каков пристап или уред. Отворениот пристап носи нови можности, ја овозможува и олеснува комуникацијата на научниците од светот, ја зголемува видливоста на авторите и транспарентноста на нивната работа, ги популаризира нивните истражувачки резултати, ја намалува можноста за плагиаторство или несакано дуплирање на истражувачките активности. Во многу скоро време, при вреднување на истражувањата и истражувачките трудови, битна компонента ќе стане застапеноста на отворениот пристап од страна на истражувачите. Отворените податоци од истражувањето исто така се повеќе стануваат императив и веќе се работи на создавање простор во рамки на репозиториумите, каде истражувачот задолжително ќе треба да го складира целокупниот истражувачки материјал, вклучувајќи ги сите добиени податоци за обработка, статистичките процедури, инструментите и истите да ги направи достапни за јавноста. Согласно овие тенденции и професорите на Институтот за педагогија, заедно со нашиот библиотекар и со работниците од Филозофскиот факултет, ги поставија на репозиториумот на Филозофскиот факултет и УКИМ своите научни трудови, книги, учебници, магистерски и докторски трудови одбранети од самото основање на институтот досега. Со тоа добивме една скапоцена збирка во која научните трудови создавани со децении станаа трајно зачувани и достапни за сите. Во иднина е потребно да се зголеми свеста за потребата од отворената наука, како и вештините и ресурсите за нејзино практицирање, истовремено да се намали отпорот за споделување на податоци и текстови или отпорот кон поголема видливост. Последнава деценија се актуелни ранг листите на универзитетите и факултетите, во кои еден од главните критериуми за рангирање се реализираните истражувања и публикуваните извештаи од истражувачките резултати во реномирани стручни и научни списанија. Оттаму е важна и оспособеноста на младиот универзитетски кадар
за планирање и имплементација на научни истражувања и пишување статии и извештаи согласно академските стандарди. Дефицитот на средства што државата ги наменува за наука и истражување се надополнуваат со европските програми и други фондови. Главен проблем на универзитетот е што академскиот кадар во просек е прилично стар и се помалку има млади асистенти и истражувачи кои ќе можат да дадат свој придонес во идниот развој на истражувањата, следствено и во подоброто рангирање на нашите универзитети. Научно-истражувачката работа би била многу поинтензивна доколку не постои големата оптовареност на универзитетскиот кадар со наставна и административна работа. Релативно малиот број наставници и соработници, наспроти големиот број студенти и предмети, го стеснува просторот за научна работа. Континуираното оценување и бројните административни обврски што ги наметна болонскиот начин на студирање, неповратно го трошат времето кое би можело да се посвети на истражувања и проекти. Научниот пристап треба да го користи секој педагог, наставник, воспитувач и критички да ги следи новините во педагошката теорија и практика. Стекнатите истражувачки компетенции преку методолошките предмети ќе му овозможат да ја анализира и истражува својата практика, да ги следи своите ученици, да ги проучува односите во својата училница и на тој начин да заклучи која практика дава најдобри резултати и за него и за неговите ученици. Од овие причини на универзитетските програми на наставничките факултети е потребно зголемување на методолошките предмети уште од првиот циклус на студирање со континуирана надградба на истражувачките знаења и вештини до третиот циклус на студии. Секако, треба да се организираат обуки и семинари за развој на истражувачките компетенции на постојниот училишен кадар во рамки на нивното професионално усовршување. Затоа е потребно да се даде акцент на овие компетенции и тие да се дефинираат како потреба во националните документи, а истражувачките напори на наставниците да бидат соодветно вреднувани. На тој начин ќе обезбедиме развој на педагошката наука и квалитетно образование, какво што заслужуваат и очекуваат генерациите што доаѓаат. Ви благодарам на вашето внимание, на вашето присуство и на целокупниот придонес за успехот на оваа конференција. Заблагодаруваме на освртот на професор доктор Наташа Ангеловска-Галевска кон развојот на методологијата на педагогијата во нашата држава и препораките за натамошниот развој на научно-истражувачката работа и унапредување на истражувачките компетенции за студентите како идни педагози, наставници и воспитувачи. Вториот предавач доаѓа од Република Турција. Професор доктор Ирфан Ердоган е декан на Факултетот за едукација на Богазичи универзитетот во Истанбул и е респектиран научник со импресивна биографија. Магистерски и докторски студии завршил на Универзитетот Колумбија во Њујорк, а бил и председател на одборот за образование при Министерството за образование на Република Турција. Има објавено повеќе книги и статии за турскиот образовен систем, за управувањето со промени во образованието, училишниот менеджмент и за други релевантни педагошки аспекти. Го поканувам да земе збор со неговата презентација, која се однесува на политиките и реформите во образованието. Професоре, повелете. Thank you very much. I'd like to welcome all of you, and I'd like to salute all of you whom I have known, some of you for many years. And I'd like to also congratulate this committee to organize the 75th anniversary of Institute of Pedagogия. My actually first point is about this. When we talk about reform in education,
I think now it's time to think about keeping some words, concepts, institutions, values, instead of changing. This morning they said 75th anniversary of this institution is being celebrated. In my country, during the 1930s, there was an institute which is the same name. Institute of Pedagogy of Istanbul University was founded, let's say, 90 years ago. But during the 1950s, since Turkey got closer to United States, we changed that institute. Actually, we closed. There is no more that kind of institute in Turkey. I get the point from this situation, and I say you, when we think about the reform attempts, we suddenly should think about change. We should keep, we should save what we have. This is the basic problem in my idea about reform attempts, reform struggles in education. From my point of view, I have some critics about this topic, and I will try to present. First of all, I see there is a vicious circle in this area. Let's look at this slide. Let's say 100 years ago, about 100 years ago, we had some problems in education, formal issues. What were those? Centralization, monopoly, control, one type of schools or one type of education, and of course same schools. We as educators presented some goals, some aims, and we said we have to decentralize educational system. We have to have uniqueness, and we have to have a core school, a core education, and we should have variety in education, diversity in education. These were the ideas which were presented by educators, sometimes we call new educators, during the whole century. And of course, again, we produced some solutions, some ways to solve those problems. What we have done, we used technology, we expanded technology. And especially in recent 20 years, after 1998, we implemented standardization, accreditation, and of course, many times we have changed programs, and we used quality movements. Especially if you look at the last 10 years, when you see these problems and all over the world, at least in my country, Turkey, we have now more centralization. We have now more monopoly, dangerous monopoly. And we have more control via technology system. And we have one or let's say few type of schools. We had differences more, let's say 50 years ago, 40 years ago, 100 years ago. But now we have kind of phenomenon which we can call, as one author calls, Mac schools, like McDonald's. In state and in private sector, doesn't matter.
mostly we have same type of programs, same type of books, and same type of education. This didn't happen because of the system. This happened because of the ways that we implemented, like standardization, accreditation, changing programs, etc. And that's why I said we are inside of, we are in the vicious circle. After 10 years, before 20 years, 30 years, doesn't matter. As a Minister of Education, as an education scientist, we continue same type of way. There is an article which was published in Turkey 100 years ago, just 100 years ago. In the article, the author says, whenever a new Minister of Education came to power, he does three things. First, he changed programs, curriculum. Second, he changed textbooks. And third, he does teacher training. What's happening now? Probably, mostly these three things are being done by the Minister of Education. What happened? Our theories, goals, solutions, issues. That's why I am telling that, I think that we have to reconsider meaning of goals, meaning of issues. What's the issue? Is there the really issue or we made issue? And we have to think about solutions. We use solutions just like we use in roads, in water supply service, something like that. But we know that in education, you can definitely, you may not have definite solutions. You may have good results, crowded schools, but you may have bad results too. That's the education. That's the difference of education. So we have to reconsider, reevaluate of some of our basic concepts, basic words in education. So, I think I try to explain this vicious circle which we face even today. I will show some cartoons. I didn't do this, but I talked to one of my students who is very good artist, and that gentleman, that my student, drew these cartoons. Okay, in Turkey about 20 years ago, we implemented some of change like this. I mean, we did in order to do just. Look at the cartoon. Inspector or let's say principal or the superintendent comes to the classroom and he says, "Teacher, what are you doing? Go outside. Teach to students just like European teach." This is not that simple. And what happened? If you say that in that simple way, this happened. Okay, let's do that. We go outside. Is there any change here? No. Same. Many of the changes, at least I can say for my country, in my idea, in most of the world, happened in this way. In recent, at least 20 years. I don't know, I like this cartoon. Actually, I say novel cartoon. I always show in Turkish also, in Turkish, in presentation in Turkish. Okay, let's say again some reasons
for reforms in education. This was the big pressure, especially in underdeveloped countries or developing countries. What were they saying? You have a lot of students, that's why you have to change your education system. You have to create new examination system for these students. This affect in a bad way reform attempts in my idea, especially in recent days. Now maybe we can say we don't have that much pressure now, but still we think in the same way. But still we think that we have a lot of students, a lot of schools, something. Okay, this is similar one, especially examination system that we always face and we deal with is another problem. We depend on too much PISA and let's say teams. Mr. Jari maybe will talk about that, whose country is very good in this area. This is okay, but if this affects us too much, that's also not good in my idea. Okay. Can you look at these pictures? Did you recognize any of building or whatever? First one. Okay. First picture is Teachers College of Columbia University. Second one, School of Education of Harvard University. Third one is very popular university in recent years, Arizona State University. And fourth one is, did you recognize, World Bank. I consciously wrote something you cannot read inside of the pictures, and I wrote there, hidden reasons for reform. Okay, we have to honestly, we do reforms because they want to find a job for them. We can add many of that. I'm just trying to show as an example. We cannot say all of the reforms which we have done happened by itself. Especially during the 1990s, during the 2000s, we have done many reforms because this institution, these universities wanted. They said you are underdeveloped, your education system terrible. If you develop, you have to develop your education system. Who will develop? We can develop. We means that. Okay. Another problem that I try to pay attention, try to make you attention is talking feature. Did you see this cartoon? Is there anyone who saw this cartoon? I don't know. This cartoon, this picture, was drawn 1910. Yeah, that means, again, about 100 years ago. And it says, in the future, education will be like this. There is electricity, if you see, when you see, and in the future, education will be like this. This is okay. We cannot ban talking future, but if we can talk future too much, we lose
moment. Again, if we stand up or if we hang up all the past time, again, we miss today, we miss a moment. You know, there is an approach recently was presented. I forgot, sorry. Psychiatrists usually try to bring the patient to the moment. Here now. Yes, here now, mindfulness approach. We should use this mindful approach for the educational reform. Here now. I also taught my student to do something. He did similar drawing. In the future, Russian and English will be taught like this. Okay, can you just read quickly these words, sentences? I had a lot, but I prepared just one page for you. Maybe you could read 3 of them. My question is this: who said this? Who? Daniel Kahneman? What was the author of multiple intelligence theory? Howard Gardner? Ken Robertson? Salman Khan? None of them. This. In education, when we talk about reform again, we heavily neglect past authorities, books, theories, whatever you say. This is, in my idea, very dangerous way for education. There are a lot of this kind of sentences which were said 1,000 years ago, 200 years ago, etc. And those in educational talking, I mean in the atmosphere or in society which belongs to education, as far as I see, we forgot to talk about these authorities. Look at Magna Didactica. I today use that book for my students, PhD students, master students, bachelor students. There are many authors and books. Look at John Dewey, Tolstoy, Jean-Jacques Rousseau, Dostoevsky, Tolstoy. In this part of the world, he is well known since he is educator, not writer. Here, I want to say that we have to go back, because in education, past experience, books, ideas is not, let's say, unfunctional. Even for today, they are functional. Even for the future, they are good and functional. 5 minutes? Okay, again, I made this in Education Science Department, in the Faculty of Education. If the society is good for, if the society is necessary for the development of science in education, we should have names, authors like this, and everyone can create this kind of
composition, especially in recent 10 years. Whatever I teach, master, PhD, bachelor, doesn't matter, I give this idea to my students because I realize that they don't know. And they honestly think that it's important to know from today, not from the past. If you talk with them, you may find this kind of contradiction. Or if you ask this question like this, what was the real area of Jean-Jacques Rousseau? Some of say curriculum, some of say special education, some of say administration, all of them. Now, in education, we need authors who have comprehensive perspective and general knowledge. Indeed, we are so divided now. We have many divisions. Okay. This is also another dilemma. We have national education or local education and global education dilemma. We mostly neglect national education for the sake of global education. When it was introduced about 20 years ago, it was exciting, but now it's getting bored. In my idea, every nation, every country should keep what they have, just like Institute of Technology, Institute of Pedagogy. This is also related to the dilemma between national education and global education. Just 2 minutes. Okay, we faced a pandemic. We should get our lessons from this pandemic. It took about 2 years. I tried to produce this idea. Remember, there is a story. Gene came off the bottle, and after that, gene cannot go inside of the bottle. During the pandemic, education came out of the school. Education is everywhere. We have to do education like that. We should not take education again inside of the school. We should keep education out of the school. This is the time we can use, or we can take this experience for us. Again, related to reform attempts in education, we see education schools like showroom, like decor. Whatever you show something in education, something in school, you weak the value of education. You can read this sentence. I'm finishing. That's why reforms may lead you to show what you have done. We have schools, students, methods, textbooks, etc., technology, and whatever you show, you go far from the reality, and at the end you can create artificial education. That's why we should be careful about these things again. Okay, I really finished. There are some points maybe
in a few seconds you can read here. I forgot to thank my colleague Natasha to invite me here this symposium, this conference. I'd like to thank them and organizing committee also. I hope lady who translate my speech could translate, because sometimes I even couldn't understand what I said. Thank you very much. Заблагодаруваме на професор доктор Ирфан Ердоган за исцрпното излагање и ја најавуваме презентацијата на професор доктор Тонча Јукич, професор на Факултетот за хуманистички и општествени науки при Универзитетот во Сплит, Република Хрватска. Професор Тонча Јукич предава предмети од повеќе научни области, како што се системска педагогија, методологија на педагогијата и спортска педагогија. Во оваа прилика професор доктор Тонча Јукич ќе зборува за современите наставни стратегии. Повелете. Thank you very much. It is a great pleasure and truly great honor for me to be here today. And I want to congratulate to the Institute of Pedagogy and its Faculty of Philosophy in Skopje on 75th birthday. So we are here all to celebrate with them this very important occasion. I'm here to say something about my challenges, because the main topic of this conference are challenges, educational challenges and future prospects. So my challenge here today is how to implement slow pedagogy and contemporary teaching strategies into something that exists in my society, as many societies today, and that is competence and curricular approach. I know we are all familiar with these two concepts, so we all know that in competence approach we seek opportunities to find relevant and, I would say, nourishing conditions and factors in order for our students to develop competencies. So in the end, we want in competence approach that our students actively and dynamically apply their knowledge, their attitudes, their cognitive, conative and psychomotor abilities and skills in all kind of different contexts. So we all know that in competence approach we are very much focused on learning outcomes when we want to verify whether we have achieved those competencies. And also, we all know that when we try to approach to our teaching process through a curricular approach, that we always start with a clear aim, what we are going to accomplish, what we feel important to accomplish in our teaching. And according to that goal, those values, those starting points, we decide on our tasks, on learning outcomes for our students. We decide on relevant content. We decide on relevant and, I would say, appropriate strategies. We decide on media. We decide on forms of work. We decide which conditions we are going to give to our students, material, socio-emotional, and we decide on evaluation. So we decide. It is something that has advantages, but also something that has disadvantages. And when I think about this topic, I'm a pedagogue, someone who deals with competence, someone who believes in competence. And okay, I can say as many, it is a transparent way of thinking about teaching process. It is a way of thinking that has coherence, harmonization, constructive alignment. Each element is connected
Each element is meaningful. Each element is well thought. But on the other hand, when we think about these two approaches, they have negative aspects. They can be something that leads us to uniformity, to predictability, measurability, and somewhat behaviorist approach. Those ideas can be problematic for many people and for me as well. So in this kind of environment, when we believe that we can measure, when we believe that we can unify, uniform, predict everything in teaching, for me it can be a problem. So my challenge was to find a way how to incorporate slow pedagogy and its postulate into my teaching process, because I strongly believe what slow pedagogy says, that the main goal is self-actualization, not achievement. Achievement is important, but self-fulfillment, self-development, self-actualization, person is important. I strongly believe that our teaching process should be focused on learning, which means transactional aspect, contextual and complex learning. And yet we have what Professor Irfan said, we have McDonaldization and hurriedness in teaching and focus on this content and accomplishment and outcomes and many things that are not enabling us to do the complex learning. So I believe that our students should get to the deeper understanding of the content and understanding that is connected with their own lives, with their presence, like Professor Irfan said, with their culture, with their identity. And I believe in balance, mindfulness, like Professor said, like we had agreed on the topic. I believe in reflection and that all needs time. So how I see these three concepts together? When I think about the aim, I always start from the person, from the student before me, because aim and the person are independable. Each other aspect of this process is dependable on the aim and on our students. So if we aim high in self-realization, then our learning outcomes, our tasks, should be also high, which means critical and creative thinking, which means argumentation of our attitudes, re-examination of our attitudes. It means skills in a naturalized way. When I think about the content, like slow pedagogy says, we should use less content, relevant, carefully planned, carefully chosen content. And when we think about strategies, we should use, and I'm saying today something that I do and I try to do in this, I would say, problematic situation, we should use strategies that enhance learning, which means something that we know. Okay, project learning, problem-based learning, collaborative learning, okay. But we should organize it. We should find time for service learning, community learning, just-in-time learning, the way that our students show the interest on the topic, that we do not say, okay, it is going to be next week, it is going to be now, like Professor said, in time, when they have an interest. But it is my organization to provide them in time information they need according to their interests, according to their knowledge, to their needs. That means that we can organize in slow pedagogy classroom that is flipped, which means actually that our students investigate at home on the topic and discuss it in the classroom. This is the idea. I will show you the example.
This means that our evaluation should not be just summative, but it can also and must be formative. Self-assessment, peer assessment. So, this is my challenge. How to do this in classic university teaching, where I have curricula, we have elaborates, we wrote our aim, our outcomes, our learning outcomes. We have provided the set of contents. We have provided the idea how the teaching is going to be. And we already said it is going to be an oral examination or a written one. I think it is possible, and I try to do it. And I will share it with you today, and I hope that we are going to have opportunity to discuss it, whether it is good or not. If we think outside of the box about the curricular approach as not something that is linear, but something that is creative, constructive, divergent, and diverse. And if we see our students as co-creators of the middle of the process, then we can achieve our goals. If we start with our students in a way that we present our goal, we present our outcomes, and discuss it with our students, what do they feel about those goals? What do they feel about those outcomes? How important are they for them? If we decide with our students that they investigate the key concepts in between the course, then we will get to the idea of slow pedagogy, which means that some of students will investigate that kind of context and concepts using diverse media. Some group of students will have a project in a way they find and seek for relevant authors, relevant sources. They will interview, they will look for documentaries, they will find their own way, their own methods, how to find out and understand the topic they are interested in. At the other hand, the other group of students will do their own research project on the topic, and they will find their own way to achieve their goal. If they co-create, if they use those strategies, if they use different sources, then our assessment also must be in agreement with our students. No matter whether we said it is going to be written, no one says it has to be classical, written exam. We can do the way that one group of students does an essay for a final mark. The other group of students can do the role playing. They will still have the same goal, the same outcomes, but they will find their own way to show us that they have accomplished those outcomes and that they have accomplished that kind of a goal. And one group can do a debate, and one group can ask relevant questions on the topic instead of giving already predicted or I would say assumed answer. In the end, if we are flexible and if we think it through in a very precise way as a teacher, that we know what our aim is and that we have opportunity to do the process in a creative way, I believe that we can achieve that goal. And my idea is also, like Professor Natasha said, that teacher in that kind of process should approach as action researcher, because we must always investigate our ideas. This is something that I do, and I always question myself, am I doing it in a good way? I always do the reflection. I communicate with my colleagues, I communicate with my students. Is this the good way? Is this the good idea? Maybe I have some flaws in my
kind of thinking or in my kind of doing. In order for us to be action researchers, we are here to permanently develop ourselves, which means that we must always reflect on our teaching process and plan activities and plan actions that can provide us a way to improve ourselves, to improve our doing and also our thinking. According to that plan, I believe we must act, we must observe what we are doing, we must reflect, we must use scientific approach to verify our ideas. If we do not do that, it is just, I would say, our opinion. And we cannot rely on things in teaching by saying, I believe it is so. I believe that we must prove that something that we do is reasonable and justified. In that kind of practice, by scientific approach, we can not just improve our practice, but develop new educational theories. And this is maybe one among many that I'm going to create. Also, for a final remark, each step of this process to implement slow pedagogy in something that is very programmed or can be very programmed, can be very predictable. I usually start with my students in a way that we are going to go slow, that we are going to follow the philosophy, the less is more, that we are going to have enough time to discuss, to comment, to understand. Because when we start it slow and when we do it slow, I believe that the time, in the end, is on our side. So to conclude, it would be thank you for your attention and thank you for listening, and I truly hope that you will comment in some phase of coffee breaks or any kind of further communication on something that you heard here today. Thank you very much. Благодариме на интересното предавање на професор доктор Тонча Јукич и ја најавуваме презентацијата на гостинот од Финска, земјата која успеа да развие еден од најдобрите образовни системи во светот. Јари Калаваинен е пријател и соработник на Институтот за педагогија, а доаѓа од Универзитетот за применети науки во Јаваскула, институција со која Институтот за педагогија имаше заеднички проекти финансирани од Министерството за надворешни работи на Финска и Леонардо да Винчи програмата, каде членовите на Институтот за педагогија заедно со наставниците од државата остварија повеќе студиски престои. Јари Калаваинен моментално раководи соодделот во школата за стручно образование на наставници, а бил и директор на коледжот за стручно образование и обука. Неговата презентација се однесува на педагошкото водство во образовните организации и правците на промени во оваа сфера. Го поканувам да земе збор. Thank you. Good afternoon, dear colleagues, lovers of education and pedagogy, I hope. We share the same theme. You still have energy for one topic? Okay, great. Because I think that the leadership is such a topic that we should talk more about. Because as you know, when the leadership is working well, we feel better, everything is fine. But when the leadership is lousy, we all suffer. And that's the reason I'm in love with the leadership questions. Anyway, first I would like to bring warm greetings from the School of Professional Teacher Education to your institute and congratulate. And I was hearing that you already said something about our cooperation, so I don't repeat that anymore. But anyway, here many of you are present that were involved in that project, and I'm very glad to see you all again. I will address 3 issues in my presentation. The first is the different aspects of pedagogical leadership.
The second one is the practical applications of those in the development of educational institutions. And the third is the needs that we identified through research when we want to develop leadership skills. And as you see, my title is Rethinking Pedagogical Leadership in Educational Organizations. And it is natural that before you can rethink, you must first think of it somehow. During my visits to various educational institutions during the last 25 years that I've been working with them, I have often discussed with different kind of directors how running an educational institution differs from some other institutions or organizations. And very often I've been told that we are so different that we can't learn anything from the other organizations. But at the same time, it has been possible without any hesitation to embrace things from outside that are not at all suitable for these kind of educational environments. And when we scratch the surface a little bit, usually at some point, those directors start to talk about how important pedagogical leadership is. But perhaps our most shocking observation was that the mindset of leadership was not synchronized. It was not in sync with the mindset of learning processes. So what it means? It means that teaching and learning processes were thought of pedagogically, but often those management processes were borrowed from some industrial line organization in the 60s, having a very strict control thinking. Anyhow, we found that the way leaders talk about pedagogical leadership, it varied greatly. The whole conception of pedagogical leadership, of course, it is defined in various ways, both in the literature and everyday discussions. But based on our interviews and practical work with school directors and educational leaders, we have defined pedagogical leadership as having three aspects. These are leading pedagogy, which means pedagogical work. The other part is leading pedagogical community, the staff and students. And the third one is leading pedagogically, which in practice means that you use the pedagogical wisdom and practices and principles in your leadership work. And you may be wondering why this is such an important question. Simply because schools and universities are very significant influencers. Hundreds and thousands of children and young adults are educated in those institutions. And it's well known elsewhere that skillful and motivated staff produces good results. It is crucially influenced by leadership. So why not in schools? But after we defined these three things, I began to take a closer look at the relationship between these three perspectives in everyday work. And I wanted to describe these three aspects in the order in which we saw successful organizations working. So I turned the picture like this. So as you see, leading pedagogically is the highest context. And what I mean is that when the educational organization is led pedagogically, which means understanding personnel's willingness to develop their work and themselves, understanding the styles of learning, motivational questions,
ownership, personal agency, the quality of pedagogical work will stay on high level or reach the high level. When the staff has a clear goal that can be also perceived as valuable, meaningful for them, and when they know that this goal is possible to achieve, and when they also receive inspiring support and coaching to achieve it, they are better motivated, they feel better, and they achieve their goals. So the point is that pedagogical leadership should not focus on the pedagogical work only. I mean, not only curriculums, schedules, teaching processes. It means that the living high-quality pedagogy is a result from a well-working pedagogical community that is led and managed using the same basic principles that we use in guided learning processes. And I have also used these three perspectives in the development work of educational organizations when we try to examine the management of key issues that they face there and that they want to be solved in new ways. Those different perspectives on pedagogical leadership can be seen as an observation window or different observation windows through which the reality is perceived in different ways. And it invites different kinds of leadership acts. For that purpose, I have used a matrix in which the columns are the different aspects of pedagogical leadership, and the rows are issues to be solved in each case. And if we now look, for example, this diverse teaching methods as an example, we find that three perspectives call for different leadership actions. So, okay, our problem is that we want to promote, we want to develop our teaching methods in our organization. And now the leader starts to look at from these perspectives. From the perspective of leading pedagogy, this may mean, for example, that the director should understand that there are many ways to support learning and that lecturing is not always the best of them. So understanding and purpose must emerge here. So when he or she looks from the perspective of leading the pedagogical community, it means that the director must enable teachers to act in new ways. This may require rethinking schedules, resources, instructions. And when looked from the leading pedagogically point of view, it means that the director encourages the use of new methods and requires sometimes teachers to try them out. And it is therefore also a matter of supporting learning of new skills. So these three goes so that leading pedagogy means kind of setting clear goals that are valuable, understandable, meaningful. Leading pedagogical community means that you make it possible to succeed so that it is possible to reach those goals. And leading pedagogically means that you are facilitating, coaching, inspiring. And I say that this is the first one where to start. Well, these practical findings get also support from a research-based development project funded by Finnish Ministry of Education and Culture. That project is implemented in cooperation with the University of Jyväskylä and Young University of Applied Sciences. And the larger goal in that project is to provide Finland with a multi-form, cohesive, holistic solution for pre-induction and in-service education on all school levels. And in this study, the most challenges
were perceived to be matters related to resourcing and leading people in their daily work. So the directors felt that the concrete support for them, which includes support from their supervisors, somehow organized guided reflection and coaching, and including mental support, that best helps directors' daily work. In other words, in that research, the main need was not how to lead pedagogical issues per se, but how to lead the community skillfully using pedagogical principles. So, dear colleagues, in my presentation I have tried to point out not only that the concept of pedagogical leadership is ambiguous, but also that it's not just about leading pedagogy. Neither it is just a matter of managing the work of the institution's staff and students, but above all, using pedagogical understanding in the management of the entire institution, rather than uncritically borrowing the principles of management from organizations which are operating in completely different environments. Finally, I would like to state that the discussion of different aspects of pedagogical leadership and their application to practical leadership work is certainly helpful, and it is worth the effort. The most important thing is to understand that pedagogical wisdom has a lot to give to all the work that you do with people, especially when it comes to leadership issues. Thank you. Почитувани гости, со овие 4 презентации го завршуваме работниот дел предвиден за денес. Но во попладневниот дел ни престојат многу интересни содржини кои се составен дел од оваа научна конференција. Погледнете ги внимателно неколкуте упатства за попладневните активности. По завршувањето на ручекот ве замолуваме во 15 часот и 45 минути да бидете пред главниот влез на хотелот. Со организиран автобуски превоз ќе се упатиме кон Светинаум, а потоа ве информираме дека учесниците од странство ќе треба да бидат сместени во еден автобус. Драги гости, ви посакуваме успешна конференција и убав престој во Охрид. Благодарам.